Концертот на јапонските уметници што се одржа синоќа во Центарот за култура ги исполни очекувањата на публиката. Овие гостувања во Скопје и Битола беа договорени од македонскиот тенор Благој Нацовски, кој беше на двонеделен престој во Јапонија, ангажиран во неколку проекти. Благодарение на соработката на Нацовски со председателот на операта во Токио, Кацухиро Котецу, кој истакна дека е воодушевен од македонската музика, битолската публика имаше можност да ужива во изведбата на делата од Шуман, Шопен, Верди, Рахманинов, Пучини, но и една македонска композиција. I'm very happy because I visit two great cities of Macedonia, Skopje and this. Многу сум среќен што имав можност да ги посетам Скопје и Битола и да одржам концерт со моите јапонски пријатели, благодарение на познатиот македонски оперски пејач Благој Нацовски. Во Битола одлучивме да се представиме со дела од Верди и Пучини, како и делата за пијано на Рахманинов и Дебиси. После оваа програма подготвивме две композиции плюс. Едната е јапонска традиционална песна, а другата – македонска. Болен ми лежи, миле Попи Орданов. Се надевам дека Македонија и Јапонија ќе имат прекрасно пријателство и понатамошна музичка соработка. Во Битола покрај 8-те музичари настапи сопранот Нобуко Такахаши, која му беше партнерка на Нацовски во операта «Љубовен напиток», со која тој настапи во Јапонија. Концертот беше организиран во соработка на Центарот за култура со Дирекцијата за култура и уметност на Скопје, како и македонската опера и балет. Ова е навистина во овој, како што го нарековме, месец на концерти, најзначајниот гала концерт кој што ќе биде дел од нашиот репертуар. Уште позначено е тоа што овие јапонски уметници се тука само неколку денови, меѓутоа сепак се согласија покрај концертот во Скопје да се организира уште еден концерт токму во нашиот град, во градот Битола, кој што повторно се потврдува како град на културата и да им понудиме на навистина квалитетна програма на сите оние влюбеници во класичната музика, пред се во убавата и квалитетна музика, една прошетка низ класиците и низ најпознатите арии. Значи тука доаѓаат 9 јапонски уметници, односно 4 пианисти и 5 солисти, предводени од председателот на Токиската опера, кој што во една познат оперски пејач, бас од Јапонија и воедно и режисер и продуцент, еден од организаторите на овој проект, и публиката ќе има можност да има едно навистина уникатно искуство и да се запознае со афинитетите на јапонската култура и во сферата на класичната музика, бидејќи навистина за жал многу ретко сме во можност со таа далечна земја да имаме навистина ваков близок контакт и презентација на нивни проекти пред на нашата сцена. Посебно воодушевување кај битолската публика предизвика одличната изведба на македонската патриотска песна «Болен ми лежи, миле Попи Орданов», која беше наградена со бурен аплоз и овации. Нацовски give me some music. Нацовски ми даде дел од македонска музика и мене многу ми се допадна, со оглед на тоа што ја знам историјата токму на македонската музика, а особено ми се допадна оваа композиција. So I love this music. За крај, гледачите на Тера телевизија добија посебен поздрав од председателот на Токиската опера на јапонски. Битола на минаса, зехи кој до концерта ни ките кудасај. Овај концерт е од исклучително значење за јапонско-македонската соработка, за уметниците од двете земји. Истата продолжи со аудицијата на млади оперски пејачи од македонската опера и балет за евентуални настапи во Јапонија.